И поздрав сите дечки, јас сум Љупчо ХД и како што ви обетив, ова е новото клипче на New City серверот и денеска во ова клипче ќе ги покажеме сите нови работи што се на овој сервер, така да пред се голем поздрав до Чарлиес Луциано кој ме чекаше да започнам да снимам и еве голем поздрав до него. А сега ќе одиме коса црта update, update и ќе одиме место по место да видиме што како ќе биде. Малце ќе биде ова подолго клипче затоа што свеќе не можеме да успееме да направиме, но JBG. Значи, нов спаун кај аеродром, тоа го покажувам во претходното клипче, тој систем, мора да идеме во тој шоп за да купиме, а ја немам доволно пари за да го купам тоа, така да во наредно клипче каде што би имал пари ќе ви го покажам тоа. Нови текст, draft in game за датум и време, тоа се ви ги доли у ќошот, кај што пишува датум и време моментално што е во реал е времето. Интериор за куќа се купуваат во салонот Монтенегро. Тоа ќе го посетиме денес. Додадени команди за лоцирање, добро, команда SMS оглас преку телефон, да направиме оглас, промена на мапа на работа млекара, сегашна фарма. Така да ќе одиме сега до млекара, да видиме новата мапа. Банката ќе работи од 9 сат до 00. Нов систем за рентање возила, тоа ќе го посетиме исто така. Додадено е Джеферсон Мотел, анимација за човек при кал, односно кој ќе ѕвони на Golden Vips членови дава пари, добро, тоа не е важно. Кога ќе купите возило од Buy, ново може после 5 минути да купите. Golden VIP кога користите команди дава кај админи, в порти в поправи возило, значи супер. Подобрена команда Сирена. Играч кога ќе викне такси, го замрзнува 20 секунди, избришени сите ганпекови поради РП причина. Значи, сега проверив кај мене во приватна организација, сите ганпекови се избришани, глобал на пари имаше, автомобилите може, не може веќе да користите команди Фган, во автомобили не може да користите веќе команди Фган и Зган, намалена плата, команди лидер во дијалог, тоа го покажувам претходното клипче, сега ќе го покажеме заработка на фирма, не стига веќе на 10 минути, тука на 1 сат, нови мапи џакуза, односно од надвор, ОМВ бензинска кај Бург и ОМВ бензинска кај Цивил, нова мапа полиција, текст draft, односно такси, нова мапа и нова локација, нова мапа, нови мапи, значи полиција текстура од надвор, такси, нова мапа и нова локација, нови мапи фарма, ЛССФ, патарина, аеродром спавн, нови мапи Алфа, Крст, Монтенегро, Салон и три мапирани интериори во него. Сега ќе одиме да идеме дел по дел, значи пред се сега ќе идеме до бензинската склад да отвориме, значи, е вака, значи ова е бензинската ОМВ, таа е новата до овој апдејт. Значи, како што може да видите, предобро изработена е. Сега ќе одиме Крст, затоа што Крстот ни е близу тука, ќе одиме до Крстот да видиме новата мапа на Крст. Но пишувам во ОЦ дека снимам за апдејтот, а нема да ролплејам нешто, односно да рпам, односно да робам и слично. Значи, ова е новата мапа на Крст. Баш е кул, значи веќе не може да се качува во нејзе. Тоа ми се допаѓа затоа што пореално е. Затоа што, зашто да се качуваме на крстот као зграда да биде и слично, кога вака боле стои. И ролплеј вожња супер. Сега ќе одиме до, само секунда, ќе одиме до, што ќе ни дое прво до тоа ќе одиме, најверојатно сега ќе одиме до Цивил да видиме новата бензинска таму, па ќе одиме на други места и све кај што ќе носи патот таму. Сега на брзина само тука да пројдеме, радарот да намалиме за да не не казни, затоа што немам пари воопшто. Значи, доколку немате посетено овој сервер, дечки, посетете го, после овој апдејт е се уште подобар и подобар. Така да, што ми спама овој Арч Анчелоти, значи се зафркавав со него, он свати све вистински ГВ боја. Значи се зафркавав со него, он свати све вистински. Овдека веќе колите што се паркирани си стојат, значи мапата Цивил е избришана целосно. И сега, чекај само малце, моб OFF, е така, не, не го гасам телефона, нема везе. А, тука имаше бензинска, знам, а таа бензинска беше навака, валјда. А, да, еве ја бензинската, изгледа и оваа бензинска е ОМВ, да. ОМВ и оваа е бензинска, значи преубави се бензинскиве направени. Сега ќе лоцираме овде и ќе одиме до полицијата да видиме новата мапа на полиција. После ќе идеме до такси, ако успееме да го најдеме, зашто мислам дека има ново место за такси, и ќе одиме до Монтенегро и слично. А што е ова? Е па еве, дечки, значи дур се возене, најдовме на новата локација, тоа е Алфа. Значи Алфа локацијата, еве ја мапата, сега ќе одиме малце со камхак да видиме како личи. Значи баш е добра, не е нешто посебна, али ептен, што да кажам, не знам. Предобро изгледа, значи не е нешто what the fuck, леле, како го направиле ова, али сепак супер изгледа. И добар паркинг има и слично. Голем поздрав до Диме Дрохспер, кој седнал со мене во кола и заедно изгледа сега ќе одиме. Ако сте под инвајт и ако сте на должност, пишете отказ и ваков скин дава, what the fuck, не знам што е тоа. Зашто им дава така, значи ова е однадвор новиот изглед на полиција. Иначе ова е Бобкат, доколку не знаете, таков скин има ставено во мојата гета, значи ова е полицијата, доста добра текстури има однадвор, односно, па да, текстурите однадвор, супер се. Сега ќе одиме до каде да одиме, не знам. Новиот спавн кај аеродром го посетивме. Сега може да одиме да побараме помош да не тпнат, вака, помош да ме тпне некој до Монтенегро, ако може, за клип да покажам. Значи, немам појма каде е Монтенегро, така да доколку има некој љубезен да ме тпне до Монтенегро, ќе му се заблагодарам многу, а еве го. Значи, голем поздрав до Степхен Коине, кој вика дека не смее да ме тпне, но според мене и според сите смее да ме тпне, затоа што ова е вчерашен апдејт и све е ново. Позади главен ганшоп е. Значи, според мене треба да ме тпне. Голем поздрав до Антонио Пикасо, кој сепак ми помогна, и репутација ап од мене за него. Сепак до Стефан, еве, голем поздрав до него, дечки, значи, успее да ме тпне затоа што ова е нов апдејт и има право да ме тпне. What the fuck, што е супер ова? Што е сега тука, што има? За да видите листа на интериори, напишете Монтенегро. Монтенегро. Немате куќа за да можете. Значи, дечки, кој има куќа така вишак, нека ми ја даде, значи, немам скршен денар, немам ништо. Но сепак еве е ситуацијата на Монтенегро, значи треба да имате куќа и ќе ви покаже 300 чуда, дали внатре се гледаат тие што се, тие што се внатре се гледаат преку ова као огледало ли што ли е. Така да супер е мапава на Монтенегро. Одам сега ја да возам. И сега ќе одиме до Toys Shop, само вака да направим number Антонио Пикасо, SMS 3008, каде е Toys? А, го исклучу телефонот. Report, Љупчо К, Пикасо ТПС. Е, така нека се тпне Пикасо, затоа што само он ме разбира дека ми треба помош, затоа што не знам стварно кај се локациите, така да ако се тпне, голем поздрав уште еднаш до него. Изгледа не се тпнува. Што да правиме, не знам. Е, голем поздрав до Чарлес Лукиано, односно Луциано, кој ме потсети да идеме до млекара. Помини и патарина. Да, па ќе пројдеме патарина, че има нови мапи на патарина. И новата мапа на, како се кажа, новата, добро, не ме фати радар. Новата мапа на млекара, така да тоа се ќе посетиме и после тоа ќе одиме до Toys Shop, доколку ме тпне некој ќе идеме до Toys Shop и тоа ќе биде тоа. Кочи, добро. И тоа ќе биде тоа за ова клипче, така да, дечки, се упатуваме сега кон млекара, успат може ќе видиме нешто ново што од апдејти. Ајде, побрзо идеме, побрзо, побрзо. Мислам, Султан на 160 максимум иде, тоа е. Но ебега. Значи, еве новата патарина, и баш е кул. Значи, голем поздрав до Антонио Пикасо, повторно се тпна за да ми помогне. Иначе сега треба да пишеме патарина кај Балас. Океј. Значи, голем поздрав, значи, до кај Балас игралиштето е. Значи, уште еднаш голем поздрав до Антонио Пикасо, сепак ми помогна уште еднаш. Значи, кај игралиштето кај Балас треба да идеме, иначе еве ја млекарава. Или, what the fuck, или ова не е веќе млекара? Не, ова не е млекара, значи треба нова локација да има за млекарата. Нова локација треба да има млекарава, така да сега ќе посетиме доколку некој од овие двајца знае. Овде да не е негде. Мислам дека е ова овде. Да, ова е млекарата. Сепак погодив, значи New City Farma. Опа, па баш е кул. Да, да, супер, супер е, нема што. Преддосадна беше она фарма, односно млекара кај што беше стара локација, така да со овој апдејт е многу подобра. Сега ова е патарината, ќе пројдеме од кај патарината и ќе одиме на кај Балас. Еве, се тпа. Патарина. Ето така, ја отвориме патарината, таа ќе се затвори сама. И сега да видиме што ќе направиме до Toys Shop. Треба, опа, што ми е со гласот, малце сум наседен, нема везе, ТП го и 84, колку имаш? Што се дешава, бе? Ај, вака ќе направиме, само Антонио што ми пише ДХ е тој, добро, нема везе. А в порт, ај, вака, в порт, Лос Сантос, Сан Фиеро, Лас Вегас, Аеродром Спавн, Комерцијална, Прокредит банк, Алахамбра и ВИП база, значи идеме ние до Лос Сантос. Зашто голем поздрав до администрацијата, значи, средете го, односно до овнерите и маперите, кои ќе се тпнеме во Лос Сантос, секад се бугира овде колата, така да, доколку сакате средете го тоа, а сега ние ќе идеме на кај Балас, доколку знам кај беше Балас, мислам дека е навака десно, па право, право и тоа. Голем поздрав до Крис Родоман, брат, голем поздрав до тебе, еве те поздравив клип. Не, еве, утнав патот, what the fuck. Треба да идеме до Балас, а Балас беше ваму право, ија, ија, ија. В поправи возило, мислам дека ќе работи. Вака, В поправи. Ете го, поправено е возилото. Е, голем поздрав до Крис Родоман, значи, фала се срце, брат, затоа што ако ја барав, ја ќе ја најдов после 15 години, така да, еве го Toys Shopот, сите што очекувавте Toys Шопот, еве го, конечно направен е и сега изгледа тука се купува. Значи, buy toys, buy toys. За да купите buy, добродојдете во Zip Toys Shop, тука може да купите објекти за вашиот карактер. Доколку сакате, прво што треба да направите, да изберете слот, за да изберете, притиснете продолжи, а за да излезете, притиснете излез. Еве го, телото, значи еве, none, и ја имам околу 10.000. Голем поздрав од тие што ми ги дадоа 10.000, а сега ќе идеме да купиме нешто, на пример, од 1500, а што е тоа, не знам. Користите тој за да го приклучите, значи, toys, прикачи. Е, да видиме што е ова. What the fuck, што е ова, не знам. Што е ова, некоја шипка, не знам што е, нема везе. Ќе земеме уште еднаш TOUS, toys, не, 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 buy toys треба да пишеме. Buy toys, продолжи, ќе идеме на истова, веќе имате ми ставен, добро, нема везе, ајде. Ќе идеме на втора и да идеме кај има да се купи, кој она птица на многу ми се свиѓа. Ова се банди 300 чуда. Ама јас сакам птица на да земам, така да сега ќе прашаме F6. Да видиме само како се купуваше птицата in game и тоа ќе го купиме, одвај ќе го купам, само да видиме дали ќе ми врати. Валјда птицата треба да е, Љупче, дај по инвајт, не, барај тхепарот. Тхепарот да бараме, тхепарот. Тхепарот да видиме. Тхепарот треба. Т, Т, П, Р, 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 О, Т. Т, Х, Е, П, Р, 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 О, Т, зашо нема тхепарот? Не знам. Сега ќе видиме дали ќе го најдеме негде. Ај ќе го земеме вака ова, овде рандом шо и да е, ми е гајле. Вака ќе идеме понагоре само, е, ова ќе го земеме и само ќе стиснеме, ќе пишеме toys, toys, прикачи, ова и две срања имам на главата, нека стојат така, баш интересно. И дечки, тоа беше се за ова клипче, се надам колку што успеав поише покажав за ова клипче. Знам дека има уште многу работи, но тие ги оставам на вас сами да си ги истражите, така да тоа е тоа за ова клипче. Голем поздрав до сите што беа до мене, и односно со мене, така да голем поздрав до сите и се гледаме во наредното клипче. Поздрав!